Демократската унија за интеграција без конкретна одлука. Дали нивните министри ќе се повлечат од владата и со тоа да придонесат кон евентуално надминување на институционалната и политичка криза во земјава. Централното председателство на партијата синоќа околу 3 часа расправаше во мала речица за надминување на Ќорсо како во македонската политика. Пошто Ахмети најави дека доправа ќе се прават консултации со експерти за правната издржаност, но и координации со партиите од мнозинството. Расправаме за деблокирање на оваа состојба со поднесување на оставки од министрите на ДУИ, но за ова постојат две толкувања. Можат да дадат оставки, но нема каде да ги поднесат. Но и да дадат оставки, ќе мора да ги извршуваат функциите до избор на нова влада. Затоа ќе мора да се консултираме и со правни експерти. На седницата се дебатирало и за локалните избори, со чие пролонгирање, како што вели Ахмети, се продлабочува кризата. Дециден е дека нови парламентарни избори не се решение и не ја исклучува можноста за лидерска средба. Не е најдобро решение да се оди на предвремени избори. Имаме многу поважни проблеми. Предвремените избори нема да значи дека нудат најдобро решение, а ние сме во потрага по најдобрите решенија за да излеземе од оваа ситуација. Поважно е да се размислува како да се надмине овој грч за организирање на локалните избори. Соопштување на следните чекори за излез од кризата од движењето БЕСА најавија од почетокот на идната недела. Оттаму демантираат дека ги повлекле подписите што му ги дале на лидерот на СДСМ Зоран Заев за добивање на мандатот. Портпаролот на партијата Фатон Фазлиу во телефонски разговор за Канал 5 ги повтори ставовите на партијата, дека за нив е неприфатлив предложениот кандидат за собраниски спикер Талат Џафери, како и дека подписите не значат отики ги подражуваат политиките на СДСМ, како ни дека ќе бидат дел од новата влада. Околу евентуалната лидерска средба од БЕСА велат дека досега не добиле покана, но и да пристигне, тие остануваат на ставот дека нема да седнат на заедничка маса со Али Ахмети.